Агенцијата за бегалци на Обединетите нации изрази загриженост во врска со ризикот дека новиот коронавирус може да се прошири низ центрите за прифаќање на мигрантите во Грција. Претставникот на Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации, Маргаритис Петридзикис, изјави дека иако во моментот нема идентификувани пациенти кои се инфицирани со коронавирусот, постои страхување дека доколку тоа се случи, би можело да дојде до брзо ширење на инфекцијата со оглед на немањето основна хигиенска заштита. In terms of coronavirus, as UNHCR and our teams, trying to provide information session to the new arrivals about the basic principles of hygiene, personal prevention. Наведувајќи дека Грција има право да ги заштитува своите граници, Петридзикис ги повика грчките власти да се воздржат од какво било насилство врз бегалците и мигрантите. We are aware of reports of pushbacks and excessive use of force along borders. We are calling for calm, easing of tensions, and for all efforts to be made to avoid any type of violence. Илјадници мигранти се обидуваат да преминат од Турција кон Грција, откако Анкара соопшти дека нема да ги спречува да го сторат тоа. Турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган во неделата ја повика Грција да го стори истото, односно да ги отвори своите граници и да им овозможи на мигрантите да заминат во другите европски земји. Ey Yunanistan! Ya bu insanlar sende gelip kalmayacak ya. Senden gelip geçecek ve Avrupa'nın bir başka ülkesine gidecek. Niye rahatsız oluyorsun? Evet, biz size dedik. Bak, bu böyle giderse biz bu kapıları açacağız. Siz inanmadınız. Во говорот во Истанбул, Ердоган рече дека жените и децата страдаат најмногу од напнатоста на турско-грчката граница. Грција распореди полиција за немири во пограничното подрачје за да ги одврати луѓето од обидите да преминат, а имало и голем број конфронтации.